Утрово на бесплатно зимување на Пелистер замина третата последна група на деца, а меѓу нив се и шест деца од Велес. Велат дека се возбудени што последните денови од зимскиот распуст ќе ги поминат во многу забава и дружење со нивните врсници. Некои од нив заминаа за прв пат, други пак и во минатите години ја користеле мерката за бесплатен одмор. Шетавме на голема, на мала ливада, бевме во хотелот Молика. Беше супер. Да, и беше убаво. Ние ќе одиме на Пелистер и очекуваме да се дружиме, санкање. Родителите се задоволни од овој проект на Министерството за труд и социјала. Ова е начин, велат, на децата да им овозможат да го почувствуваат чистиот планински воздух. Ите како родители не можеш да им обезбедиш. Сепак, нели, и они се радуваат, и они сакаат. Од Центарот за социјални грижи велат дека многу е поголем бројот на апликации кои пристигнуваат до службите. Лошите временски услови придонеле дел од родителите да го откажат заминувањето на своите деца на планина. Заклучно со оваа група, вкупно 25 деца од Велес годинава биле опфатени со проектот. Многу е поголема бројката кои што аплицираат, меѓутоа има многу голема промена. Точно денот пред да одат, кога веќе повторно бараме да видиме дали ќе одат дечињата, има многу откажувања. Има дечиња кои што, нели, примаат посебен додаток, тоа се болни дечиња, а и времето е такво каде што владее, нели, сега грип, па имаше доста откажување. Интересот за летување е поголем кај децата. Така, според анализите, 95 деца од Велес летово ја искористиле мерката за бесплатно летување во одморалиштето Мајски цвет во Струга.